Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, сакам да го изразам моето задоволство денеска што сме овде на овој настан за пуштање во употреба на една нова жичница на овде во скијачкиот центар Попова Шапка. Прво, присуството на мене лично, на министрите во владата, е силна поддршка за развој на овој центар, зимски центар Попова Шапка, и мислам дека токму овој проект, кој што претставува еден од најзначајните проекти за развој, а тоа е новата 607 жичница, е еден од начините во кој што се покажува решеноста и на оваа влада, меѓутоа и општествената одговорност на АДСМ, се со цел да направиме соодветен напредок и развој на овој зимски наш центар. Секако дека многу е важно да се напомене дека треба да направиме добар план, добра стратегија за тоа како треба да се развива и која е целта крајна која што сакаме да ја постигнеме со Попова Шапка. Знаеме сите дека е еден од најдобрите капацитети, со најголеми можности, центар кој што би требал да биде знаменосец во развојот на туризмот во Република Северна Македонија и во тој правец треба да се заложиме сите. И владата, и локалната самоуправа, и на овој начин ја покажуваме и нашата политичка волја. Ние ќе имаме и веќе разработуваме детален план во однос на прогласување и на заштитена зона на подрачјето на Попова Шапка. Направивме анализи за тоа што треба да правиме во однос на капацитетите, колку капацитети треба да има развој на Попова Шапка. Треба да се работи на изготвување на детален урбанистички план, се со цел сите заедно да допринесеме да го заокружиме целиот овој процес. Така да, многу е важно што овој капацитет денеска што го пуштаме во употреба, значи овој 607 жичница, еден од најсовремените во Македонија сигурно, меѓутоа и најсовремен во целиот наш регион. Има огромен капацитет на 2400 лица за еден час. Се стават во употреба, односно 3 километри нови ски стази, значи се зголемува многу капацитетот на Попова Шапка и ова само треба да ни биде мотивација како да продолжиме понатаму да го развиваме целото ова подрачје, меѓутоа и како взаемно да ги исповрземе сите наши туристички центри, да тоа претставува една заедничка целина за развојот на туризмот во Република Северна Македонија. Благодарам.